Македонија останува со наевтини енергенси во регионот, а најверојатно така ќе биде и следната недела, кога се очекуваат поевтини цени на дизелот и бензините за 2,5 односно денари половина за литар. Мерките кои ги воведе владата, државата ја ставаат на мапата на земји со наевтино гориво на Балканот. И следната недела се очекува нашите цени да бидат пониски од регионалните, помеѓу 20 и 30 евроценти, односно нашиот бензин и дизел да се продава со пониска цена од 12 до 18 денари по литар. Како што најави премиерот Христијан Мицкоски, сите мерки се во насока на заштита на стандардот на граѓаните. Она кое што е важно, според нашите калкулации, ќе имаме намалување на цената на бензините за денар и пол и намалување на дизел горивото за 2,5 денари. Количини има доволно и да го амортизира оној притисок кој што доаѓа од соседството. Имаме најниски цени за горивата и сите оние мерки кои што претходно ги предвидовме остануваат во важност и во следната недела. Ова се цени, се разбира, без вкалкулиран попуст кој што го одобрува ОКТА за своите комитенти, односно за своите партнери. Цената на нафтата игра важна улога и во конечната пресметка на цената на крајниот производ. Поради ваквиот пристап, цената на основните прехрамбени производи во март, споредено со февруари, пораснала за помалку од половина процентен поен. А инфлацијата во Македонија забележа минорен раст од 0,7% на месечно ниво. Се очекува трендот на стабилни цени за основните прехрамбени производи да продолжи и во следниот период, бидејќи секојдневно инспекциите се на терен и ги чешлаат цените во супермаркетите и трговците на големо. Јас најавив дека на следната владина седница во вторник ќе имаме извештај и компаративна анализа и го задолживме Министерството за економија и труд заедно со Државниот пазарен инспекторат да изготви таков извештај, да го достави до мојот кабинет, кај мене на увид, да направиме една анализа на следната владина седница и врз основа на таа анализа понатаму како влада така и ќе реагираме. Сега за сега, она што е сигурно дека во следната недела остануваат мерките, а тоа е данокот на додадена вредност за бензините и за дизел горивата да биде од 18-10% и остануваат оние одлуки со кои што се нивелираат цените на акцизите за дизел горивата и за бензините. Од владата најавија дека продолжуваат да ја следат состојбата. Тие на дневна основа прават анализија доколку е потребно, веднаш ќе се преземат нови мерки во насока на обезбедување на ефтини производи за македонските граѓани.